Получился очень мягкий бит. Молодцы, укажем молодец. Во програмата на ВМРО ДПМН, реално, имаме предвидено проект за младите до 29 години, за самообработување, со што се обезбедуваат кредити до 7000 евра, со грејс период од 18 месеци и период на враќање до 66 месеци, со каматна стапка од 1%, значи под исклучително поволни услови, со цел младите да можат да се само вработат, да се отворат нови работни места, а и да вработат дополнителни лица. За секој дополнително лице се обезбедува исто така и дополнителни до 4000 евра под истите услови, но не повеќе од 23000 евра. Ова е одлична мерка која што ќе може да искористат голем број на млади луѓе до 29 години со цел отварање на нови работни места и решавање на нови проблеми. Редовно платиме прво. На бити не може секој да дојде, тоа има живеат кусуваат луѓе по интернати, ама еднаш до два пати недовно или месечни платиме.